Од денеска сите граѓани со наполнети 18 години кои што примиле 3 дози вакцина против COVID-19 можат да се обратат во вакциналните пунктови и да ја примаат четвртата доза за заштита од COVID-19. Ова денеска го одлучи Комисијата за заразни болести на состанокот откако ги разгледа заклучоците од Националната комисија за имунизација во врска со почетокот на вакцинација со четврта доза вакцина против COVID-19. Вакциналниот пункт во Кочани располага со доволен број на вакцини и ќе прима пациенти секој работен ден. Оттаму порачуваат до сите хронично болни и лица над 60 години да дојдат без закажан термин за да ја прима четвртата доза вакцина и да се стекнат со дополнителен имунитет. Вакцинацијата со четврта доза, односно бустер доза, е започната во цела Македонија, па така и во Кочани се извршува вакцинација со четврта доза. Со четврта доза може да се вакцинира сите оние граѓани кои што се поминати 4 месеци од примената трета бустер доза и се препорачува за сите оние граѓани кои што се хронично болни, граѓани, пациенти кои што се значи со имунокомпрометирачки состави, пациенти кои што се на диализа, трансплантирани пациенти, како и сите оние пациенти со малигни заболувања кои што подлежат на хемо и радиотерапија. Вакцинацијата со четврта доза е предвидено да се спроведува со вакцината на Pfizer или Moderna, а препорачано растојание помеѓу трета и четврта, односно бустер доза е најмалку 4 месеци.